Очигледно на мнозинството прашањето не му одговара, а одговорот, според тоа што молчите, сакате да кажете дека човекот не е домакин, е неспособен. Јас не мислам така. Јас не мислам така. Јас не мислам така. Не, не. Значи, директорот од Жабени, ако го поставите во Водовод, Нискоградба, Комуналец или Пазари, ќе ги има истите резултати како што ги имаат и нови директори сега што се назначени. Ако некој од директорите на овие претпријатија поставите во Жабени, ќе ги имаат истите резултати како што ги има овој директор во Жабени. Затоа што се се знае, се знаат приходите, се знае пазарот, пласманот. Граѓаните мора вода да платат, мора Комуналец да платат, мора Нискоградба да платат, мора тезги да платат. Успешноста на еден менаџер се цени во приватниот сектор, каде што треба да има пласман, каде што треба да инвестира, да мисли. Овде нема што, овде нема што. Е, сега, ако некој бил недомакин и крадел, една година може тоа да го направи, другата година лисиците, затвор и друг директор ќе дојде, кој што ќе биде домакин и ќе може да работи со тие пари што ги вери. Значи, тезата дека се многу способни, стручни и така натаму за домакини, тој веќе има и домакини. Меѓутоа, мерилото способен или неспособен во овие претпријатија навистина не можеме да го цениме така како што сакате вие да го цените со директорите на претходните јавни претпријатија. Ви благодарам. Ме уплашивте.